Имаше одлука на турската влада дека сите респиратори на нејзина територија ќе бидат користени за потребите на Република Турција, така да тие респиратори ги зема турската влада и оттука норвешката амбасада беше приморена да го прекине тој договор и да објави нов договор за купување на респиратори преку нова рута за обезбедување која што ќе ја избегне Турција и ќе дојдат директно од Кина во Скопје, додека другите набавки одат како што беше планирано, пред се таа од Европската Унија, за која очекуваме деновиве да имаме поконкретна информација кога пристигаат во Скопје. За овие што ги набавуваме преку странска помош, понудите се прибираат од страна на норвешката амбасада во Белград за нашите потреби и, се разбира, и за земјите од регионот. Во постојана комуникација, последната ми беше вчера со норвешкиот амбасадор во Белград, кој што не покрива и нас, кој што ме извести дека целата процедура оди како што е очекувано, така да очекувам денеска или утре да добијам поконкретна информација кога би дошли овие респиратори кои што ги изгубивме по пат со тоа што турската држава ги одзема. Цената, се разбира, тоа е прашање кое што норвешката амбасада, тие ги купуваат, тие ги одредуваат цените, наше е кога ќе стигнат респираторите, така да наредните денови ќе имаме попрецизни информации и за овие од норвешката амбасада и овие од Европската Унија.